езеро. Преврата едно малку опишавме. Ево состојбата, прстите тука се изгорени, исплашен, истравматизиран. Значи, било хаотична состојба, а огромен број на луѓе, млади, за жал, имам информација дека околу 50-тина луѓе се починени. Сите болници се полни со повредени. Имав прилика, лично го носев од Кочани до Штип. Примаа не, санираа го убаво. После до еден саат малку беше, не малку, него право беше, него травматизиран. Смирија, дадоа лекарства, брза помош стигна до 8 септември, ние по него го пратиме. Сега не можам да влезам, да му оставам телефон. Институциите тука, надлежни, не се во можност или не сакат, или е лоша состојба, како да кажеме, нели, сепак тоа што е, многу е, не е поединачно. Да се надеваме дека ќе биде добро. На која возраст е? На која? 23 години. А и дали познававте некој од починатите? Па, за жал, сега ве информирав малку. Шефицата него што работеше у Китгу, се јави и претходно имав контакт. Значи, имам информација за едно многу добро другарче. Молам Бога да не е така како што чув, меѓутоа слушам дека е га. Да, ние така викаме. Не е меѓутоа меѓу починатите. А многу. Летуваше во Германија. Бегат младите од овие наши стандардни услови, дискотека отвориле да нема основни услови за неприлики, не дај Боже. Да кажете, во Германија беше починатото или? Не, сопруг ми беше во Германија, дојде се за една недела, колку да се направи. Бега. И сега, значи, тие што се го отвориле, по кој стандард и како, ама сувишно е, џабе, тоа се не се, тешко е да се каже, не да се помисли, ама да се кажува. Добро, хвала.